Спортската сала при Средното общинско училище Мето Димитър Скибрица от Делчево беше сборното место, къде се отиграа двата спортски надпревари во мал футбол на общинско ниво, помеѓу машките и женските екипи на двете основни училища Ванчо Прки и Свети Климент Охридски Делчево. Екипите на основното общинско училище Ванчо Прки се покажаа како поуспешни и во двата надпревари над екипите на основното общинско училище Свети Климент Охридски. Женската екипа на Ванчо Прки ја совлада со ответната екипа од Свети Климент Охридски со резултат 5:4, додека машката екипа од истото училиште извојува победа со убедлив резултат од 3:0. Со овие резултати двете екипи од основното општинско училиште Ванчо Прки од Делчево се изборија за продолжување на надпреварувањето на регионално ниво со соодветните ученички екипи од училиштата во регионот.